За 0,8% зголемен бројот на активното население во Македонија во второто тримесечие од 2026 година во однос на истиот период минатата година. Во исто време, бројот на невработените лица е намален за 1,5%, покажуваат најновите податоци. Од вкупниот број невработени лица во Македонија, 63,6% се мажи, додека 36,4% се жени, покажуваат податоците за второто тримесечие од 2026 година. Во истиот период, бројот на вработени лица бележи зголемување од само 1%. Од вкупниот број вработени, 57,7% се мажи, а 42,3% се жени. Во второто тримесечие од 2026 година во Македонија биле евидентирани 101.022 неформално вработени лица, што претставува зголемување од 7,2% во однос на претходното тримесечие. Активно население 798.718 лица. Вработени 708.698 лица. Невработени 90.020 лица, стапка на активност 52,5, стапка на вработеност 46,6, стапка на невработеност 11,3, соопштуваат од Државниот завод за статистика. Штипјани тврдат спротивно. Сметаат дека и покрај официјалните податоци, во реалноста сѐ повеќе граѓани се соочуваат со тешкотии при барање работа. Велат дека невработеноста е сѐ почест проблем во земјата, како и за младите, така и за повозрасните, кои наместо да имаат стабилно работно место и да обезбедат сигурни приходи, остануваат дома. Работат нигде не. Работат се на 50 години. Дека нема работа за младите. Јас сум со средно, со хемиски техничка. Сакам да работам. Кој неќе да работа? А овдека нема работа. Овдека само треба да најдеш потесен круг за да се вработиш. Многу лошо. Многу лошо стана со државата. Тешко е за работа. А потешко сега за текстилот ќе иде. Најголем дел од неформално вработените се ангажирани во земјоделството, шумарството и рибарството, каде биле евидентирани 51.487 лица, и во градежништвото, каде се концентрирани дополнителни 17,2% од вкупниот број неформално вработени лица.